Претседателот на државата да опстои на својата одлука, да го почитува уставот и да не го доделува мандатот, порача учесниците на протестот за заедничка Македонија, што за прв пат се одржа во Делчево. Македонија шо е имала претседател, тоа е најдобар претседател у историјата на Македонија. И ќе му порачам да не ја повлачи одлуката. Ако ја повлече одлуката, ќе биде соучесник со Заев и компанијата на Заев. Изразиме незадоволство према ово што ни се прави, што се наметнува од страна на други странци и поддржување на овие нашите. Живееме во Словенија, но дојдени сме тука на протести и исто благодарност до нашиот еден и единствен претседател секогаш да биде упорен само за Македонија. Преку прогласот кој беше прочитан пред присутните, се порача и сите партии заедно со граѓаните да изготват платформа за заедничка Македонија и да ги отфрлат платформите пишувани во другите држави, но и се побара од политичките партии во преговорите да не помислуваат да усвојат владина програма која не би била изгласана од граѓаните на изборите и да не допуштат да се гласа во собранието за двојазична Македонија. Со црвено-жолтата символика и транспаренти, протестот кој траеше еден час помина во мирна атмосфера.